Поздрав, почитувани гледачи! Ова е августовското издание на Конец, емисија од областта на текстилството, чиј покровител е текстилниот кластер на Македонија и USAID, а во соработка и реализација на телевизија Стар. Денеска во наредниот безмалку половина час, зборуваме за новите вредности што ги наметна пандемијата во високата наопрзба на идните академски граѓани од оваа сфера. За таа цел, а да не откриваме од почетокот многу, разговаравме со професор доктор Елена Василинова, редовен професор на Економскиот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Но да не должам многу, Василинова ќе ви открие повеќе интересни сегменти од она што се вели менеджмент во оваа производствена гранка. Затоа, почнуваме. Глобалната пандемија со коронавирусот само стави на виделина колку е важен квалитетот во процесот не само на производство на добра и на услуги, туку и во креирањето на човечки потенцијал, односно кадри кои што ќе учествуваат во тој процес на трансформација и создавање на вредност. Пред појавата на пандемијата, проблемите некако се занемаруваа, но со засилувањето на состојбите излегува на виделина низа проблеми со кои што моментално се соочуваме. Коронавирусот ни покажа колку треба да се ориентираме на квалитет, а не на квантитет. И состојбите во општеството во суштина ни покажуваат на која страна треба да се насочиме. Еве јас од перспектива на образованието, од позадината од која што доаѓам и на средината на која што и припаѓам, ќе кажам дека квалитетот во најопшта смисла на зборот не подразбира само создавање на финален производ, кој што некој ќе го конзумира од другата страна, туку подразбира и цел процес кој што треба да ги содржи оние елементи и вредности на квалитет, кој што во крајна линија ќе биде препознат и согледан од страна на конзументите. Во таа смисла, креирањето на кадри кои што ќе бидат квалитетни, ќе допринесе во борбата со актуелната ситуација. Сведоци сме на промена на бројките во светски рамки, се случи многу брза контракција на побарувачката за добра и за услуги. Во таа смисла, од фирмите, не само во преработувачката индустрија, каде што влегува и текстилната индустрија, туку голем број дејности ширум светот се соочија со потребата за брза промена, реадаптација на новите пазарни услови. Денешните потрошувачи не го купуваат тоа што го сакаат, туку тоа што им треба. За среќа или за жал, се уште сме во дилема, не сме сигурни дали текстилните производи се во приоритетната листа на потрошувачите и токму затоа и во вториот квартал од годината, а најавите за третиот квартал се дека преработувачката индустрија, а текстилната како дел од истата, ќе се соочи со пат на побарувачката, што наметнува една нова реална, една нова средина за овој сектор и бара од собствениците на фирмите во текстилната индустрија брза преориентација. Да, до сега беше восстановено лом производството. Лом производството предвидуваше повеќе квантитет околу квалитет. Што сега тука ковидот менува? Во суштина, масовното производство, она која што е на димензијата на квантитет и производство по ниски трошоци, никогаш и не може да биде во доменот на текстилната индустрија во Македонија, од причина што нашата текстилна индустрија во целина не може да се носи со, да речеме, водечките текстилни индустрии од далечниот исток, каде што водството во трошоци е доминантна стратегија која што тие ја следат и со која што го глобализираа пазарот. Во таа смисла, она опција што им останува на македонските текстилни производители е да се фокусираат на квалитетот како првенствена димензија со која што ќе може да се диференцираат во однос на останатите. Кога зборуваме повторно за таа димензија на квалитет, јас ќе се навратам назад дека тоа не е само финален резултат кој што треба да се постигне, туку е процес. Во таа смисла, текстилните фабрики се соочуваат со потребата од консолидирање на редовите. Тоа значи дека треба да се минимизираат трошоците секаде каде што е возможно, а за сметка на тоа да се извршуваат
таков вид на активности кои што ќе придонеса за додавање на дополнителна вредност во финалниот производ. Еден од најголемата рак рана на текстилната индустрија во Македонија е токму моментот што ние учествуваме еве во преработувачката индустрија, само за илустрација, учествува со креирање на речиси две третини од работната сила во државата, а нормално текстилната индустрија пак сама по себе со две третини во преработувачката индустрија како доминантен преработувачки сектор, а од друга страна во вкупно дадената вредност во бруто домашниот производ станува збор за едноцифрени проценти кои што анализирани години наназад се движат во од 3 до 5%. Во таа смисла, корона кризата наметна потреба за решавање на проблемите кои што се таложеа уште од претходните години, но сега се доби уште поголема нужност или потреба да се соочиме со трансформација на процесите од внатре и претварање полека, ден по ден, во процес кој што создава вредност и нормално со тој квалитет како финален производ. Нормално дека нештата не се случуваат преку ноќ. Квалитет не се создава од денес за утре. Затоа е потребно да се започне уште од самите почетоци, од создавањето на квалитетни мотивирани кадри, кои што ќе учествуваат во таквите активности што ќе доведат до квалитетен производ. Во таа смисла, нашиот факултет треба да одигра клучна улога во создавањето на квалитетни кадри, бидејќи за еден процес на производство, независно дали еве со фокусот на текстилната индустрија заради природата на емисијата, сепак е потребно соодветни економисти, менеджери, нормално и да бидат во симбиоза со останатите техничко-технолошки инженери и кадри кои што ќе учествуваат во процесот, за да може ова за што зборуваме, дека короната наметнува потреба од квалитет, да го постигнеме и да не остане само теорија, туку да направиме и една симбиоза помеѓу теоријата и праксата, за која со години, со децении се зборува дека се судираат меѓу себе, а во суштина треба да се обединат. Факултетот ќе настојува. Ке фокусирате во, јас извинувам, на што сега ќе се фокусирате или се фокусирате веќе во наобразбата на идните академски граѓани, на кадрите? Каде ќе бидат тие целни точки кај што најмногу они ќе треба да посветат внимание? Дали се тоа во тие нови кои што короната ги креира, бизнис планови, соодветни тие бизнис планови да се аклиматизираат на оно што ги бара европскиот, светскиот пазар и слично? Така, значи, прво бројките зборуваат сами за себе и не само тековната пандемија, туку години наназад светот, не само Македонија, се соочува со пат на бројките на средношколци и студенти и така натаму. Тоа има свои недостатоци, меѓутоа приспособувањето на тие услови е нужно. Во таа смисла, ние сме свесни дека бројките со студенти со кои што ќе оперираме во иднина, не само нашиот факултет и универзитет, туку и општо високото образование во Македонија ќе биде со помала бројка на студенти, но тоа само по себе е добар предуслов за да се создадат студенти, односно аутпут и резултат на квалитетни студенти кои што ќе може брзо да ги применат знањата кои што ги стекнале на факултет во процесите во кои што ќе учествуваат и развојат на својата кариера. Факултетот брзо и лесно се трансформираше во онлайн настава со целосната техничка и инфраструктурна поддршка која што ја доби од универзитетот, па во таа смисла, особено заради фактот што ние смете обштествена наука, релативно лесно го пребродивме моментот со реализација на наставата. Што се однесува до фокусот на квалитетот на кадрите, намерата на економски факултет е врз основа на специфичните насоки за студирање кои што ги има, кои што профилираат кадри во неколку сегменти, како што се менеджментот во обшта смисла на зборот, дополнително финансиите, сметководството и ревизијата, како и маркетингот и бизнес економијата. Има за намера да произведе одреден број на квалитетни кадри кои што, како што напоменав претходно, ќе бидат подготвени да влезат во професионален развој. Она што е особено важно, кое што не знам колку досега е истакнато, бидејќи луѓето многу сакаат да зборуваат за негативните работи и за проблемите, ретко ги потенцираат позитивните и добрите, е моментот што економски факултет
паралелно со наставата, која што е нели доминантната и основна дејност со која што се занимаваме, соработува со многу институции надвор од факултетот, кои што имаат, им дозволуваат на студентите да стекнат висока практична димензија. Во која смисла? Ете, соработки со, да речеме, со текстилниот кластер, на Повидок е една многу убава соработка помеѓу економскиот факултет и текстилниот кластер во рамките на проектот ИПА, кој што е за погранична соработка помеѓу Македонија и Бугарија, и каде што дел од студентите на економскиот факултет ќе имаат можност да учествуваат во изработка на бизнис планови и идни проекции за функционирање на конкретни фирми од текстилниот сектор. И во одредена смисла, знаењата кои што ги имаат студентите ќе може директно да се вреднуваат од страна на стопанствениците. На тој начин ќе успееме да ја постигнеме таа фамозна симбиоза која што сакаме да ја постигнеме помеѓу образованието, односно академијата и реалниот сектор. Од друга страна, факултетот организира и многу други форми на обуки и иницијативи за студентите. Можностите се тука, се организира обуки за кариерен развој. Исто така, еве, актуелна е во летниот период нова потенцијална соработка со институции за создавање на идеи за зелени бизниси, или така наречени еколошки или бизниси за грижа за животната средина, бидејќи корона кризата ни покаже колку ние во суштина ја експлоатираме природата и земјата, колку малку и враќаме назад. Па можностите се тука. Она што е важно е студентите да ги слушнат, да се одважат и охрабрат и да ги прифатат нештата околу себе. Ситуацијата во која што се наоѓаме е тешка, далеку од тоа дека на било кој поединец или организација му е лесно да функционира во ситуацијата во која што се наоѓаме, но земете во предвид дека тоа е така во целиот свет. Да, само уште на крајот, како експерт од економските науки, многу мина исто така и аналитичари, и ваши колеги и колешки дали свои предвидувања. Ајде да бидеме на крајот во неколкуте минути од овој разговор, последните минути во вид на Нострадамус. Што го чека текстилот крајот на август, септември? Сите велат неизвестност поради тоа дали ќе се обноват договорите, нема да се обноват. Економската страна што предвидува? Вака, може би вториот квартал од годината беше најнеизвестниот квартал во глобални рамки, посебно заради фактот што големи економски сили од Европа и во светот, особено од Европа, бидејќи тоа е нашиот фокус и пазарот на текстилната индустрија, па и воопшто на преработувачката индустрија и многу други дејности во од нашата држава. Германија забележа рецесија за прв пат после подолго време во вториот квартал, колку и да настојуваше власта да го прикрие моментот и да не го потенцира тој факт кој што историски одамна се немаше случано, сепак тоа одигра одредено влијание врз потрошувачките намери на населението во Германија и општо во Европската унија. Во таа смисла, заради од овде од првично се појави и првите стравови за губењето на пазарите во, посебно во Германија како доминантен трговски партнер на текстилните производители од Македонија, со тоа и останатите земји од Европската унија. Меѓутоа се чувствуваат нови сигнали на опоравување. Доминантно заради фактот што владите одлучија да либерализираат дел од мерките за заштита и да го охрабрат населението да се движи во една форма на нова нормална реалност, колку и да може да биде таа таква, да се научиме да живееме со коронавирусот. И во таа смисла првите позитивни сигнали за опоравување генерално на економијата во Европската унија, а нормално заради тоа што ние сме мала економија ориентирана кон извозни активности и доминантно текстилната индустрија зависна од пазарите и состојбите во Германија и во Европската унија, предвидувам дека може би до крајот на годината состојбите нема да се променат брзо и лесно. Дел од побарувачката реално е изгубена, но може да се надохнади со брза трансформација или пренасочување на ресурсите кои што моментално ги има во текстилната индустрија за производство на заштитната опрема поврзана со потребите од справувањето со корона кризата. Таква, за такви моменти сме сведоци во изминативе 2-3 месеци. Мислам дека тој тренд може да продолжи уште и во следните 2-3 месеци, а веќе при крајот на годината, односно ноември-декември, се очекува дека порачките и продажбите на текстилни производи во Европска унија се враќаат
во на трендот и во обемот во кој што беа пред појавата на пандемијата и нормално се очекува дека 2021 година веќе ќе биде година во која што ќе продолжиме да функционираме онака како што беше пред појавата на пандемијата. Она што останува е порака до текстилните производители, ете, врз основа на квалитетот за кој што претходно зборувавме, токму оние компании кои што вложувале во квалитет години и децении наназад и се првите кои што можат лесно да се трансформираат и да се приспособат на ново настанатите услови, таа флексибилност врз база на знаењето и умешноста кои што ги стекнувале со години наназад ќе им овозможат во некоја форма да го пребродат тековниот период, а потоа да се вратат назад на претходните состојби. Но повторно ќе кажам, корона кризата треба да ни биде една поука дека она што беше претходно не беше доволно добро и не беше, условно би кажала, и нормално. Она што нас не е потребно е да ја научиме лекцијата од корона пандемијата и да се вратиме назад на правите вредности, вистинскиот квалитет и потрагата по вредност во финалниот производ, во процесите кои што го создаваат финалниот производ и во крајна линија тој квалитет да биде согледан од страна на оние кои што имаат потреба да го користат за да нормално се постигнат целите и на бизнис секторот и на општеството во целина. Цело време говориме за наобразбата, но се уште виси дилемата дали е истата ќе стартува со физичко присуство на студентите во предавалните или пак наставниот процес ќе се одвива онлайн. За ова во конец, накратко со проректорот за настава во Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Мишко Џидров. Се уште немаме насоки како ќе се одвива таа настава за наредниот семестар, ќе видиме како ќе биде. Моментално е убаво што може да ги понудиме и двете опции. Значи, може спремни сме да се вратиме во предавалните ако дозволи нели пандемијата. Ако не, значи Универзитет Гоце Делчев даде многу добар одговор за онлайн наставата, беше добро оценет од Microsoft. А не само тоа, туку не застанавме тука во текот на летниот период, сите професори добија препораки да ги подобрат тие материјали, да ги зголемат материјалите, да размислат за некои нови материјали, нови содржини кои што ќе можеме да ги искористиме за таа онлайн настава ако продолжиме пак онлайн. Значи ќе чекаме до последен момент да видиме како ќе биде, кои ќе бидат препораките од Министерството за образование, од комисијата за заразни болести, така да кога ќе стигнат тие препораки ќе ја донесеме таа одлука. Ова е се за август. Со повеќе информации за тоа како септември ќе одбележи и креира сликата на текстилот, се гледаме во последната среда од идниот месец. Во истото време, на оваа телевизиска фреквенција. Инаку, вие бевте со конец на телевизија Стар, чии покровители се македонскиот текстилен кластер и USAID. Секое добро и чувајте се, затоа што короната се уште демне е.